Една единствена прекрасна Елена Ристовска. Елена, добра вечер и добре дојде на Макфест. Сега кога веќе си прв пат на Макфест, сакам малце да чепнеме во тој фестивалски твој момент и твоето фестивалско искуство. Сакам за нашите слушатели да направиме едно мало патување низ времето со твои фестивалски рефрени. Она што мислам дека сите уште уживаат да го слушат и после толку многу години е Нина Најна. И би предложила да почнеме со рефренот Нина Најна. Од 2006-та беше тоа, така? Да, да, да. А потоа се враќаме со најновиот рефрен од 2024-та, од твојата нова песна за Макфест. Можеме да почнеме со Нина Најна. Пеј се ти на на нина на најна, запеј ми на на нина на најна, жив доказ тоа е, ти не си за мене. Пеј си ти на на нина на најна, запеј ми на на нина на најна, оди, не враќај се. Ајде да ти. А, не, не, ништо, не, ти се изнаќуте. Срам ми е, јас уживам и те гледам и не можам да се пуштам да пеам. Добре, јас малце побаладично ја отпеав. Од 2006-та ќе скокнеме сега time travel музички во 2024-та за нашите слушатели, рефренот од твојата песна од Макфест. Ме боли за се, ме боли за се. Ништо веќе твое не ме дира, не ме дира, не ме дира, ме боли за се, ме боли за се. Ништо веќе твое не ме дира, не ме дира, не ме дира. Какво уживање! Добро, сега не е тој дојам кога ќе се отпее само рефренот, пошто целиот шмек на песната е од почеток до крај и трае само 2,5 минути, така што шмекот на песната е од почеток до крај да се испее. Секако ќе ја чуете вие. Ама и рефренот што го слушнав звучи толку многу добро. И сега сфатив дека за прв пат во живо ја пееш, што ми е многу мило. И обавезно во друга прилика овде сме за тебе. Се гледаме пак, не може вака да оставиме само на фестивалот да се видиме, да. Апсолутно, имаме официјален договор пред публика. Готово. Ветувам, ветувањето секогаш го исполнувам. Опа, не гледаш? Можеш и да не слушаш. Секој работен ден од 7 до 10.